ценам дека во моментот немаме потреба од ваша совет правен било како. Не, верете, ако имаме, ја се понудим, ако имаме ако проблем сакате, не, некаков, а да кој проблем понудим, би бил како да се изигра деловникот на собранието, да се понижи собранието, тогаш ќе ве консултираме. Ама не планираме така да настапуваме пред собранието. Тоа е прва работа. Втора работа, во однос на можноста за предлагање на председател на собрание е чиста и јасна работа. Немаме два кумулативни услови, кај што вика председател на, односно комисија за избор и именувања и 20 пратеници, него комисија за избор и именување или 20 пратеници. Трета работа. Ако е предложен Илија Димовски за председател на комисијата, од кај ви е заклучокот дека не ни одговара? Па и таму имаме мнозинство. Таму имаме мнозинство. Епа, ако е ако, тогаш се бореше 5 дена за да станеш председател, обструираш 9 дена за да станеш председател. И не знам кога си искрен. Тоа е втората работа и третата работа. Барам, господине Велјановски, да ми кажете член од деловникот, кој што може да го дерогира членот 78, став 2. Ќе го прочитам уште еднаш за јавноста. Во текот на седницата, значи, не отворен претрес, затворен пред претрес, пред отворена точка. Нема таква работа. Може си го испуштил тоа да го пишеш во деловникот. Ама твој проблем. Ја читам што пишува. Во текот на седницата, денеска е 8 или 9 ден од текот на седницата, по предлог на председателот на собранието, немаме председател, на предлагачот, ние сме предлагачи како пратеници, или на пратени кои го подржуваат најмалку 10 пратеници. Јас се повикав на ова. И затоа побарав подршка од 10 пратеници. Собранието без претрес одлучува по секој предлог за измени во редоследот на претресот по точките од дневниот ред. Значи, овде не вика за кратење на претресот, за престанување со расправа и така натаму. За измени во редоследот на претресот по точките од дневниот ред, односно да се води единствен претрес по точките од дневниот ред, што се меѓусебно поврзани. Затоа барам јас и подршка од 10 пратеници, и тоа ви укажувам на обврската да го ставите предлогот на гласање. Третата точка нека си остане, ќе преминеме на четврта точка и ќе разговараме за избор на председател на собрание. Па ќе се вратиме, ќе разговараме после и за комисијата. Ама вие немате право да цените така како што вас ви одговара. Ова е силување на собранието, ова е злоупотреба на позицијата која што има и ова е апсолутно насилство што го правите врз мнозинството во ова собрание. Благодарам.